Džabir, kako komentiraš izveštaj od na reporteri bez granici? Јас го спомнав во денешното утринско еспресо и исто така го како дел од екипата што го подготви и соопштението на Цивил по повод светскиот ден на слободата на медиумите, го гледам овој извештај како многу значаен. Се разбира, повеќето медиумите објават дека Северна Македонија е на 38-то место, скоко 19 места и така натаму. Меѓутоа, ако го погледнеме самиот извештај за оваа година, зборуваме за тоа дека на 30 годишнината од како е воспоставен светскиот ден на слободата на медиумите, ние немаме многу причини за славење, всушност. Ако погледнеме кои се бројките во 2022 година, со речиси 70 потврдени убиства на новинарки и новинари и медиумски работници во светот, што е двојно повеќе отколку претходните години, претходната година беше двојно помалку, како една од низата на години на подобрување на безбедноста на новинарките и на новинарите и на слободата на медиумите. Меѓутоа, одеднаш заради бруталната агресија на Русија против Украина, ние гледаме еден таков драстичен пад. И исто така имаме ситуација во која речиси 600 новинари во светот се во моментов зад решетки, затворени се зад решетки од диктаторски, криминални, злосторнички или воинствени режими. За жал, најтрагична е ситуацијата во Руската Федерација, каде што огромен број новинарки и новинари кои се дрзнаа да зборуваат против воената агресија или против владењето на Путин минатата година или во изминатите години, како и други интелектуалци и политички опоненти на Путин, сега се зад решетки, осудени на долгогодишни робии. Видовме еден преседан минатата година и тоа се истакнува во сите извештаи, така и во овој на Репортери без граници, во кои гледаме дека огромен број новинарки и новинари, не им се знае бројот, всушност се избегани од своите држави и работат во екзил. Значи имаме цели редакции, цели медиуми и новинарски екипи и поединци кои работат во екзил заради тоа што во нивните земји се чувствуваат небезбедно. Најблизок таков пример, всушност и не мора да одиме многу далеку, најблизок таков пример е во Србија. Пишуваше и Цивил и другите колеги и колеги во нашите во овие редакции и за тоа дека Марко Видојковиќ всушност во моментов се наоѓа на тајна локација откако доби 30 и повеќе смртни закани од разни ентитети во Србија. Ако се сеќаваш, ние на таа вест реагиравме како во смисла, па ние 30 закани добиваме дневно, значи треба комплеците да не пренесат на тајна локација, може би и надвор од оваа планета. Се разбира дека некои многу ќе се радуваат на тоа. Како и да, ако да се вратам на ќе почекаат, да. На самиот извештај, аз мислам дека и самиот извештај, иако ја истакнува, би рекол, звездената патека на Северна Македонија во поглед на остарување на слободите во медиумите, сепак забележува неколку работи таму кои не се малку, а тоа се исто така и наши согледувања во текот на работата. Се разбира, овој извештај е важен и како поттик, меѓутоа и како опомена, аларм до релевантните институции, до релевантните чинители, граѓанското општество и до самите медиуми и редакции, односно уреднички и уредници во редакциите, да работат повеќе и подобро на надминување на тие слабости за идната година, бидеме уште повисоко, се разбира.